Македонија ја легализира марихуаната за медицинска употреба. Најдоцна до февруари на пациентите ќе им биде достапен канабисот за лекување. Ова го предвидува предлог законот кој го изготви Министерството за здравство, а чија цел е да овозможи легална и контролирана употреба на производите од канабис за медицински цели. Лекот ќе биде на рецепт, а ќе го препишува лекар специјалист. Употребата на канабис во медицински цели во никој случај не смее да представува само лекување, туку лекување со медицинска препорака и под медицински надзор, и истото нема да представува замена на конвенционалната медицинска терапија. Имајќи предвид дека досега употребата на канабисот во медицински цели не е регулирана со закон и користењето се смета за злоупотреба, овие законски измени ги правиме со цел на пациентите да им овозможиме достапност до овие производи со строго контролиран состав и строго контролиран квалитет. Предлог законот предвидува и можност канабисот да се произведува во Македонија. Министерството за здравство ќе издава дозволи за одгледување само на правни лица кои ќе исполнуваат одредени услови. Предвидена одредба според која конопот одгледан во Република Македонија може да се обработува само во Република Македонија, исклучиво од правно лице кое има одобрение за производство на екстракти од коноп, што значи дека правното лице не може конопот како суровина да го извезува ниту да го продава, туку истиот ќе мора да го преработува во Република Македонија. Ова значи, ако се сади во Република Македонија, мора во Република Македонија да се произведува и лекот. До месец октомври, вкупно 13 земји во Европа ја легализираа марихуаната за медицинска употреба. Последна земја што изврши легализација беше Хрватска.